жителите на Арачиново протестираа пред канцелариите на ЕВА на Воскопје, бидејќи два дена поред се без струја. Револтирани денеска се собраа во подружницата во Бутал да побараат средба со еден од директорите на ЕВА. Еден од револтираните демонстранти обвини дека луѓе блиски до СДСМ ја исклучуваат струјата за, како што рече, политички цели. Се као бура кто веќ фаули нама, у некур таа пијаули на тика ми ја трегуќа и фен. Персонали што не. Се кто бура као веќ каолин каошт. Ама у некур кури апелуа, ја веќ кутум дезжао е, директиш ме мунка ме пасај пун. Чест се што? Ја веќ ме фолк ту лауфе, ја веќ лауфе. А ти у нека ми ја калзуќа и фен, нисте 5.000 балеур миштим бинао. E ati une kam i kalzuqe, ma shumë soli, 3.000 une i kam e racin, një e kam ku manov, me 25.000 banor me lujt, kalqin së mund ka osen, e laj dalet thoje, ala i garet moje, une në binor kam i shni, po s'ja ka bon e une ati saj, 25.000 banor, jo mund, 25.000 banor, komplet komunën e ka kërsnu, ka lujt, jo kërsnim, e laj idioti, Eva idioti i Kumanovës shka e ka nalë rrimën. Është bashkë punëtor i LSDM-s. E i kalzoj unë e ati qep. Logari kanë me dhëmë për këtë punë. Ma shumë, edhe mos akuzoni krijetar, jo ata, jo këta. Ska krijetar këto. Многу демонстранти дојдоа со сметки врака за да докажат дека плаќаат струја. Дури рекоа дека 80% од жителите плаќаат струја и дека не разбираат зошто некој си игра со нивните животи. 4.000 динара. Që e qetra 4.000 e di shka dinar. Gjeve që këmë dhonë, par gjej këmë dhonë 2-3.000 dinar. Që e sot e treta dit nuk kemi rrinë. E treta dit. Që e shka këna pagu i të krejt? 0-0. Edhe plusën në olin. E lujnë me katë unin, me 2-3.000 shpi, nuk janë pak. 10 shpi. Markejt e janë kaullë, këtë janë prishë. Ja, ket 0-0. На протестите присуствуваше и градоначалникот на Општина Арачиново Ридван Ибраими, за кого жителите велат дека не е виновен. Ибраими одржа средба со представници на ЕВА, кои му ветија дека струјата ќе биде пуштена за 4 до 5 часа. Мотон не е морам се облегим, та бојам ни кркес, че баш каришта, јеми на шкру сте гјет кета шок, че патам му си та такојм дреторин, дhe гјет се си та вënd на функцион njere për gjithmon si për në komuna tjera. Më dhe morëm një loj garance që kjo shumë shpejt dëndohë. Dhe më thonë për sigurimin, ndërko që për intervenimet? Edhe intervenimin a thanë, 4 deri në 6 orë duhet të bëhet sanimi defekt. Ова не е прв пат жителите на Арачиново да останат без струја. Речи си во текот на целата година имаше прекини кои траја со недели.